بسم الله الرحمن الرحيم. Не може една заедница во 21 век да не може да најде заеднички јазик за некои обични работи. Ако седиш, добар си. Работиш, лош си. Овдека, ние сме дошли во степен далеко од тоа на исламски принцип. Ако не можеш да помогнеш, немој да одмогнеш. Ако не можеш да ме сакаш, барам немој да ме кудиш. Ако не можеш да ме развеселиш, барам немој да ме растажуваш. Ние обратното го правиме. Ние не советуваме. Ние критикуваме, псуеме, вреќаме, кавги, фитне, шпионлук. И после што се случва со нас. Ја ги повикувам оние кои работат за личен интерес на сметка на народ, на умет, на заедница, на село. Валлахи да се плашат от Аллах. Иттекулла хајту макунт. Плаши се от Аллах каде си. Аллах те гледа и те слуша. Ако умметов е обединет и споен цврсто, а оваа џамијата е школа, таа не учи да клонеме во сафови. Ама не само да бидеме во сафови во џамија, туку и надвор кој ќе бидеме да бидеме во сафови споени, тоа е целта. Ми реков ми да пати у џамија е обред, ислам е наполе. Во џамија обред, кланеш, паѓаш, сежда, руку, кијам. Надвор се гледа муслиман. Реков Алија ради Аллаху анху, ма незел белау илла би зембин, ва ма руфија илла би таубе. И секој пат кој се погоди несреќа на земја, се случува поради вашите гревови, поради вашите харами, поради вашите лоши работи. И нема да се крене и да се воздигне ова состојба, нема да се поправи, се додека не се покаете сите. Би таубе со чисто тобе, со искрено покаяние кај Аллах Азе ва Джелле. Затоа го молам Аллах Азе ва Джелле, Аллах Азе ва Джелле да ја поправи наша состојба, да ја поправи состојба на умет, да ги врати во ислам реден джемиле, со вистинско врашање. Аллах Азе ва Джелле да ги очисти мунафисите, хипокризите, дворичните од нашите редови. Аллах да ја покаже и да ја открие нивната реалност, да ја видат сите. Да се плашиме од Аллах Азе ва Джелле во нашите зборови, во нашите дела, во нашите постапки. Го молам Аллах Азе ва Джелле, Аллах Азе ва Джелле да ни помогне да правиме добри дела и да ги избегнуваме лошите дела.